Да позборуваме малку за тоа какви се правата на текстилните работници. Текстилните работници немаат никакви права. Воопшто никакви права. Како што кажав и во говорот, третирани се баш како робови. Во буквална смисла на зборот. Кога одат на работа, не знаат никога ќе си дојдат дома. Тоа е секаде. Исто, како што е во Штип по конфекциите, секаде е низ Македонија, сите конфекции. Имам контакти со многу жени од други градови, конфекционерки. Има многу, многу грозни случаи. Се пудат, бркаат работници, трудни работнички. Мобингот, за мобингот веќе не сакам ни да зборвам. Тоа веќе оде во крајност. Ти го броат времето и во тоалета кога отидеш. Според вас, подобри ли се условите во приватна компанија или во некој од компаниите што ги отворија странските инвеститори? Тоа се квази инвестиции. Има разлика, да. Може би малку се поголеми платите. Може би малку повеќе внимаваат на празници, на додаток, на 13-та плата. Меѓутоа, жени да работат во три смени за 12, 13, 14 000 денари. И самата вие сте текстилна работничка, дали сте организирани во некаков синдикат? Не, синдикат нема никаде. Нема синдикат никаде. И за тоа се бореме, за да си направиме синдикат. А дали доколку има можност еве за стипендија, односно усовршување на образованието, дали од властите или од работодавецот би прифатили или такво нешто да го усовршите вашето образование или, например, дете ваше, ако има можности за стипендија од областта на текстилната индустрија? Не. Значи, ако се отвори синдикат, ако дојдат стварите, ако ги направат како што треба, во тој случај да. А сега како што стоат работите, не. Вие сте работеле во текстилна фабрика или во конфекција во Штип, меѓутоа рековте сега дека сте биле избракана. Какви беа условите за работа таму и зошто ви избрака? Условите, ја работев во Батрос, конфекција во Штип. Јас бев избркана од мајсторицата, од техничката директорка. Кое беше нивното објаснување? Нивното објаснување беше, јас до сега толку години работам во Албатрос, не беше одбила работа, поделат работа од сите бригади, јас работам сама, а на другите не, и јас речев не можам. Подели на сите, заедно да работеме, да излезе налогот. И она дојди на мене, отказно решење имаш и да си излезеш. И јас не излегов, јави се на техничката и техничката дојди, и за тебе вика има досие, за тебе од тебе загуба фирмата, се да си излезеш. И јас излезов 15 за 1 саат од беше, кој излегов, си ги земам моите работи што пишувам там што работам и она ми вика тоа е криминал што работиш. Викам тоа е лично мое што го зивам, криминал ништо не работам. И сакам да ми кажеш, викам што досие имам јас. Да ми го прочиташ пред сите, спадни долу погонот и прочитај го досието. И си излегов и после отказно решење ми дали. А какви беа останатите услови за работа таму? Летно време кога е премногу жешко, зимо кога е студено, какви беа платите? Платите беа спрема човек, колку од извршување. Ја, колку од норма, колку извадеш, толку земеш. Ако израчуна се у договор, 5 години, на определено работно време, 10 прашања има у договорот, 10-тото е само твое да се најавиш кој ќе напуштеш, а другото се у домен на газдите. Еве се отвараат интензивно и компанија од странски инвеститори тука. Дали се таму според вас подобри условите или исти се како домашните? Нигде не се добри условите. Ни странски инвестиции, ни ништо. Странски инвестиции што се уведуваат сега, владата што збори дека уведуваат, тоа се болести што унесуваат у Македонија за вработените што одат на работа. И сите се на определени работни време, а часовите не ги кажуваат колку се работи. Плати 15.000 може да земе, а работните часови во месецот треба да кажат колку се.
Еве сега во последно време има можности за стипендии за текстилните работници, стипендии кои ги даваат и властите, има и од приватните компании. Дали би прифатиле вие или би му дозволиле на вашето дете, например, да прифати стипендија, да се образува за работа од текстилната индустрија и потоа да работи во оваа индустрија? Не. Не му. Не. Вие споделивте дека сте самохрана мајка, значи вашето дете не студира нешто од текстилна. Нема услови да го студирам, детето заврши средна електро, сакаше на факултет, нема услови. Од дека услови имаш, ко не си вработен. Ти си вработен на определено. Не сме ни вработени на определено работно време. Ќе одеш на курс месец, 3 и 6, ќе си на определено, после на неопределено. А сите газди ги водат работниците на неопределено работно време. И кога сага тога, ако станеш на болување, кога се вратиш, на твоето место има друг вработен. Сега барате ли ново работно место негде? Сега барам, ама не можам да најдам. Позади гласината сега што се ги тражиме нашите права и затоа. Сепак јас сум лошата.